годинава на светскиот ден на злоупотреба на детскиот труд фокусот се става на злоупотреба на децата во синџирите на набавка. Во 21-виот век се уште во многу краишта ни светот децата се експлоатираат на присилна работа, најчесто во рудници за злато и дијаманти, во фабрики и во плантажи. Наместо да одат во училиште и да имаат безгрижно детство, децата се изложени на ризична работа и во тешки услови. Според податоците од меѓународната организација на трудот, околу 168 милиони деца се злоупотребуваат во различни сфери од земјоделство, производство, градежништво. Колешката Тијана Станковиќ подготви прилог на оваа тема околу состојбата во светот, па потоа се враќаме со податоците за Македонија да го слушнеме прилогот. 168 милиони деца се наоѓаат на ризик да бидат употребени како работна сила. Во кризните подрачја, подложноста на децата да бидат експлоатирани е поголема, велат од Меѓународната организација на трудот, во пресред на Светскиот ден против злоупотреба на детскиот труд. Директорот на оваа меѓународна организација, Гај Рајдер, истакна дека компаниите треба да знаат што се случува во нивната дистрибуција. Од компаниите ни треба јасна порака дека немаат никаква толеранција кон експлоатацијата на детскиот труд. Тие треба да знаат што се случува во нивната дистрибуција. Според Меѓународната организација на трудот, околу 21 милион луѓе ни светот се жртви на присилна работна сила. Во индустрија која генерира 150 милиарди долари годишно при нелегални профитирања, британската хуманитарна организација Anti-Slavery International на својата веб страница документираше 122 продукти изработени од деца од 58 земји низ светот, од Јужна Америка до Азија. Овие деца најчесто се натерани да работат во рудници за злато или дијаманти, или на плантажи за кафе, шеќер и чај, како и во конфекции. Од козметика до облека, дистрибуцијата е комплексна и затоа е тешко да се идентификува експлоатацијата или злоупотребата. Затоа преку повеќе кампањи, поборниците за човекови права се обидуваат да се борат против детската работна сила, како и работењето во несоодветни услови. Тие користат различни пристапи, осигурувајќи се дека добрата што ги купуваат се изработени на етички начин. Некои активисти бојкотираат одредени продукти, други купуваат само локално, бидејќи на тој начин се сигурни дека продуктите не се изработени од деца. Минатиот месец, организацијата Human Rights Watch ургираше дека е потребен нов меѓународен договор, што би ги натерал бизнисите да ја искоренат злоупотребата на детската работна сила и современото робство. Да, слушнавме каква е состојбата ни светот, како што најавив, во продолжение анализираме состојбата, бројките во Македонија. Со Ангела Маневска од невладината, од првата детска амбасада Мејаши. Господи Маневска, значи сведоци сме дека во Македонија исто така се злоупотребува детскиот труд. Најчесто сликите се по улиците, по булеварите, децата питачат, исто така се тераат да продаваат, да работат. Може да ни кажете точно какви бројки поседува Мејаши, колку деца се злоупотребува нивниот труд и во кои сфери најчесто? Како што споменавте, на секаде во светот се злоупотребува детскиот труд според најновите податоци. 168 милиони деца се изложени на најтешките форми на злоупотреба на нивниот труд. За жал тоа не исклучува Република Македонија и според неформалните податоци на првата детска амбасада во светот, над 18.500 деца не посетуваат редовен наставен образовен процес. Од тие 18.500 деца, 1.500 деца се без извод од матична книга на родените и 2.000 деца се којдневно ги сретнуваме на улиците, на крстосниците, каде што питачат, собираат дребули, собираат пластични шишиња и понатаму ги препродаваат. Дали во другите сектори, во другите сфери се злоупотребува детскиот труд, освен во ова што спомнавме, питачењето и продавањето? Има ли и во Македонија злоупотреба во производство, во градежништво, на плантажи, односно на нива? Веројатно тоа се случува, меѓутоа тоа се многу посуптилни форми кои што е тешко да се забележат, она што ние, оние дојави кои што ние ги имаме на SOS телефонот, оние дојави кои што ги имаме директно во првата детска амбасада во светот, се најчесто и тоа проблеми со питачење, со собирање и најчесто тие деца се приморани да го прават тоа од страна на нивните семејства и на членови од нивните семејства, како што се постари браќа и сестри. Што предлага Мејаши, како треба да се подобри, што треба да се направи да се намалат овие бројки? Знаеме дека една од мерките која што беше донесена пред неколку години од владата е казна за сите родители кои што нема да ги запишат децата во основно и во средно образование, кое што е задолжително. Што друго треба да се направи за да се подобри состојбата?
Да, вистина е тоа со казните, меѓутоа ако државата нема увид во децата кои што воопшто постојат во Република Македонија, како што кажа 1500 деца кои што немаат воопшто извод од матична книга на родините, како би можеле тогаш тие родители да ги казниме? Нашето прашање е што прави Министерството за образование и Министерството за труд и социјална политика преку Државниот завод за статистика, дали кога овие бројки ќе се демантираат или пак ќе се потврдат? Откако ќе се демантираат или ќе се потврдат, што може да се направи во врска со тоа? Како што споменав и претходно, образованието е клучна алатка за искоренување на злоупотребата на детскиот труд, па затоа и оваа година апелираме токму да се даде акцент на тоа и да се оспособат децата, да се описмена, да се стекнат со знаење и вештини. И исто така, предучилишното образование е многу битно за развојот на децата со цел тие да ги уживаат своите права, правото на образование, правото на соодветна нега и грижа за нив, а наместо тоа тие се препуштени на улиците и на крстосниците. Предучилишното образование, како што кажав и претходно, ги оспособува децата, ги описменува, им дава еден начин како тие да си ги обезбедат своите права. Па затоа и оваа година апелираме тоа да биде бесплатно, достапно и задолжително за тие деца, бидејќи не секој може да си приушти да плаќа 1500 денари месечно за градинка и за биде неговото дете во предучилишно образование.